На раководни функции во јавните институции во многу мал број или воопшто не се поставуваат припадници на малцинските заедници во Тетово. Ова го покажа истражувањето во рамки на проектот МЕНАДА ефикасно управување со несакани проблеми. Наодите и резултатите од спроведениот проект беа презентирани денес пред тетовци. Проектот МЕНАДА го спроведува Општина Тетово во соработка со Институтот за развој на заедницата и е наменет за градење на капацитетите на Општинската комисија за односи меѓу заедниците. Општина Тетово, исто и ИРЗ, веќе долги години работи на тематиката на зајакнување на меѓуетничките односи, па така и овој проект работи во таа насока. Проектот е започнат во јануари 2015 година и месецов завршува, значи овој настан е финалната конференција на која што се презентираат резултатите и препораките за понатамошни активности. Меѓу активностите во рамките на овој проект беше изработката на анализа на правична застапеност на помалите етнички заедници во општинската администрација и институции, јавни институции, образовни институции. Така да заклучоците се дека е навистина мала застапеноста на немнозинските етнички заедници од регионов на раководни места и воопшто како вработени во тие институции. Насоките за во иднина е тој број да се зголемува. Најмногу раководни позиции, значи, по етнички состав имаат Албанци, потоа следуваат Македонците, а од помалите етнички заедници речиси да нема, така да насоката оди во тој правец да се зголемуваат припадниците на помалите етнички заедници на раководни места и вработени во јавните институции и општинската администрација. Проектот МЕНАДА Општина Тетово го имплементира во партнерство со Институтот за развој на заедницата Тетово со финансиска поддршка на грант од заедничкиот проект на Европската унија и Советот на Европа, унапредување на човековите права и заштита на малцинствата во Југоисточна Европа.